Денеска во Месниот комитет 22 говориме за што затекнавме пред една година и како да одиме понатаму. Не навраќајќи се како беше пред една година, само да кажам дека денеска бев во можност да стигнам од настани во Охрид во Влае, благодарејќи, меѓу другото, што успеавме да пуштиме 20 километри на патот, автопатот Кичево-Охрид. Исто така, еден од примерите како било, а како е сега, е фактот дека на позитивната листа 10 години не е вклучен ниту еден лек, а за само една година имаше две проширувања со 11 лека на позитивната листа од најразлични подрачја, кои ќе значат реални заштеди за граѓаните, помалку пари од нивниот џеб за лекови. Продолжуваме понатаму со нов градоначалник на Карпош, со наш градоначалник на Карпош и со наш градоначалник на Скопје ќе постигнеме уште повеќе.